Обидувајќи се да бидат допадливи и да се расфрлаат со мудроли на кои не им го знаат значењето, оние кои на училиште ги прескокнувале лекциите по митологија, мислејќи дека ќе кажат нешто умно, си ја запечатуваат судбината како таа чие љубопитство ги распосла сите зла на светот. Јас сум првиот градоначалник кој што отвори Пандорината кутија. Продолжуваме понатаму. Ова книжење на сите градоти во Скопје на сопственото конто е резултат на незнаење, но има такви што самите се понудија да го преземат приматот, ама тие свесни што отвараат, само сакаа по секоја цена да се задржат во натпреварот, трудејќи се да влезат во аналите, како легенди за незаборав. Ајде да се измериме! Ајде да се измериме! Продолжуваме понатаму. Зарем има таква мера со која може да се пресметува нешто што целосно наликува на непресметливост? Како ли да се калкулира толкавото ниво на примитивност, употребата на невкусен јазик која надминува дури и политичката омраза и недоличните вулгарности, кои се содржината која излезе од отворената Стевчова кутија? Знаете ли која мафија е најопасна? Онаа што вози во рикверц. Онаа хомосексуалната мафија што сака да ни се инсталира овде во општина Карпош. Да ни прави геј паради. Продолжуваме понатаму. Можеби затоа и со право отворачот на Пандорината со мала дигресија околу употребата на поговорки поврзани со името на Бога, кои пак се должат на незлонамерност, но сепак на неопит. Тој има јасна порака за сите што се однесуваат на ваков начин. Господ има една изрека: „Простете му, не знае што зборува.“ Во тој контекст се однесуваат и родоначалниците и идеолошките столбови на концептот на поделби. Тие што се заслужни за мастилото со кое се прецртуваа предавниците и се подвлекуваа патриотите, тие што ги поттикнуваат тврдокорните на финална пресметка со соросоидите. Сега имаат нова мантра, ама овој пат се во вестерн сценарио. Тие настапуваат каубојски. Тие веќе ги ставија каубојските чизми. Убаво кажа Тања за каубојците, ама одговорот е: не се сите индијанци во Македонија. Значи, овие што сме од другата страна. Продолжуваме понатаму. И на крајот, вреди ли мерењето кога нема споредба? Кажете ни колкава беше излезноста на претходните локални избори? Вкупната излезност? Некаде над 60-тина проценти. Кажи. Ало? Продолжуваме понатаму, имаме мали технички проблеми. Нема никаква техничка грешка, како што нема ниту мали индијанци, ниту големи каубојци. Времето за мерење заврши. Ајде да се измериме! Ајде да се измериме! Продолжуваме понатаму.